Морална и правна победа извојува штипскиот судија Славчо Тасев против државата Македонија во Меѓународниот суд за човекови права во Страсбур, откако лани одлучи да поднесе тужба против државата Македонија. На тужба Тасев се одлучил откако 6 години безуспешно се обидувал бугарското државјанство да го замени со македонско, бидејќи за тоа предочил докази за потекло. За тоа како јас се чувствувам, одлучуваа ненадлежни државни органи, а кулминацијата стигна лани откако се одлучив да се кандидирам за член на Судскиот совет како Македонец. Советот експресно ми го одби барањето, иако за мојата националност имав пресуда од Управниот суд. Изјави Тасев. По ова, за помалку од една година стигнува пресуда во интерес на Тасев со следното образложение. Македонскиот устав гарантира слобода на националното изразување на националната припадност, а според членот 8 и правото на почитување на приватниот и семејниот живот од Европската конвенција за заштита на човековите права. Јавната власт не смее да се меша во остварувањето на ова право, освен ако тоа е предвидено со закон. Оваа пресуда државата Македонија ја задолжува на Тасев да му исплати 4500 евра обештетување и 1800 евра за судски трошоци. Но, многу повеќе од парите за Тасев е личната и правната сатисфакција. Штипскиот судија покажа ретка упорност, професионална способност, но и одлучност да се спротистави на бирократијата и политиканството во судовите. Ќе се охрабрат ли по примерот на Тасев и други судии кои имаат било какви проблеми е неизвестно. Но ако од македонските судови и институции се плашат и судиите, тогаш правдата ќе биде уште понедостапна за сите останати.